Сеноќа јаме на улицата Вуковарска во општина Чаир, каде во подрумот од зградата пронајдени се неколку парчиња муниција. ТВ-21 тропна на вратите на станарите од оваа зграда, но ниту еден не сакаше да зборува пред камерата. Банорве та кстај ндартесе, пораснјани нукаш декларуар пара камерасон. Ова се снимките од претресот кој беше извршен во подрумот од зградата во Чаир, кој е во приватна собственост. Од МВР вела дека пронашле разна муниција. Ниту еден од жителите од оваа населба не откриваат чие имотот или дали некој од нив бил на распит во полициска станица. Во сообштението од МВР се вели дека во оваа просторија биле пронајдени 19 гранати од калибарот 40 мм за минофрлач, 12 други гранати, две рачни бомби од кинеско производство, еден упаљач за рачна бомба, 25 куршуми маневарска муниција калибар 7,62 мм и 10 куршуми калибар 7,62 мм бојева муниција. Министерот Нухиу вели дека е запознаен со случајот, но не сакаше да открива детали. По пријавата дека на одредено место во Скопје има илегални средства, полицијата презема конкретни мерки и акција. Акцијата се уште не заврши. Со овој случај се занимава јавното обвинителство. Не сакам да коментирам ништо се додека истрагата е во тек. Како ги коментирате информациите дека осомничениот е брат на поранешен функционер? Ниту за ова не сакам да коментирам. Инаку за сега не е познато дали има приведени. Од МВР велела дека работат на целосно расчистување на случајот.